Со искрени желби за здравје, среќа и берикет, а пренесени од најсаканиот дедо на светот, Дедо Мраз, градот под Марковите кули, под символот на градот, градскиот саат, со богата предновогодишна програма, ја испреќа веќе изветвената 2023 година. Пожелувам среќна нова година, среќни празници, божични, здравје на сите и се друго остало, односно и пари појче. Без пари нема здравје, нема љубов, нема среќа. А кажи ми, која ти е желбата за новата година? Да уча многу и да имам книги. А дали сакаш и моја играчка да ти донесе? Не. Што сакаш да донесе? Книги. Книги? Јас сакам многу куќе да имам. Новогодишната желба ми е куќе. Да, јас веќе му испораќав на Дедо Мраз. Мило ни е што на денешниот прекрасен ден ги завршуваме трите денови пред новогодишен базар. Во исто време сакам да им ја честитам и новата година, посекако не само на моите сограѓани, него на сите гости. Средствата кои што ги планиравме за и ги одвојовме за дочекот на новата година ќе бидат наменети за хуманитарни цели. Инаку, годинава за прв пат во Прилепската Стара Чаршија беше организиран тридневен предновогодишен базар, кој според организаторите има тенденција да прерасне во традиционален.